Република Македонија оваа година официјално ќе го подпише прошириениот делумен договор за културните патеки и што со востановувањето на новата асоциација ИТЕР Витис Балкан ќе станеме и регионален лидер во така наречената Винска рута. Нашата земја Република Македонија поседува непроценливо културно историски уметничко богатство. Милениумско наследство, кое е наша привилегија, но и обврска, да го негуваме и промовираме и на национално и на меѓународно ниво.